И јас не сакам. Еве и си се слушам, ама тоа е кога снимаме толку многу емисии. Важно е дека имаме музика и тоа многу ми се допаѓа. Ова е Марија Груевска, девојката која што, па можам да кажам, слободно им покажа како се пее, како се изгледа и како се настапува на едно огромно шоу како што е Ѕвездите на Гран. И го освои 6-то место и веќе има 9 годишен договор. Е, па поголем успех од тоа има ли? Дај вам еден. Нема. Усвари има како нема. Има, може и повеќе. Ама ова е одличен успех. Како се добра лице? Одлично, фала ти на поканата. Чест ми и задоволство бидам во твојата емисија и да бидам твој гости. А те слушавме на англиски, на српски, денеска малку на шпанско. Знаеш колку добро ти стои тоа. Мора да продолжиш во тој пазон. Може да сум била во претходниот живот кубанка или шпанка. Веруваш во тоа? Па верувам, зашто не? Стварно? Штом толку ми лежи, значи мора нешто да има. Мора да има, не си сама. Не сам, ама не си да. Ни со дечко ти. Така е, сега сум суверенникот. Така е, Синиша Стајановски, добро ми дојде ти. Добро те најдов, како си? Фала ти. Повели? Че си задоволство ни е што не покани да гостуваме во твојата емисија, да сите гледачи. Како реагираш ти кога Марија пее? Како ја гледаш како перформер, како вереница, како најдобра другарка? Па, онака малце стегнато ми е кога ја гледам, онака како пее да не негде утнеме нешто или, али претежно секогаш е. Повеќе трема од мене. Да, сварно секогаш. Да. И јас сум тремарош, али она кога пее, така да. Ама кога Марија пее, Синиша има трема. Па да. А дали кога Синиша вежба, Марија ја мрзи да вежба? Па прилично да. Ја мрзи и тоа многу. Од неодамна сте верени, нели? По тазе, веројатно. Очекувано, неочекувано, ја изненади, очекуваше? Неочекувано. Не? Па нека каже тоа таа. Неочекувано. Дури не реков ни да на прва, затоа што бе во шок. Снимавме спот, мислам спотот за Горем Сва, кој нели, воедно и го промовираме. Последното снимање на спотот во хотел Буши, благодарност голема која веќе ги спомнувам. Се случи тоа, клекна и ме запроси од нигде никаде, значи уопште не очекував пак ќе речам. Да беше нова година, роден ден или нешто такво, пак можда после 3 години врска ќе очекуваш, али таму уопште. Имаше трема, бидејќи кажа дека си тремаџија, тоа е еден од многу важните настани. Во тој момент? Да. Па да ти кажам право, да. А знаеш како на момент ќе се изгубам, знаеш, снимаме, ама кога ќе ми текнеше што треба да направам, си викам леле. А кај го чулеше прстенот? Во сценаристот ми беше прстенот и он го стави во една фиока во која требаше на момент да мислам таа фиока со целиот шкаф да се премести. Марија отиде вика чекај вика јас ќе опремам. Јас сам ја прекренам. Да. И за малце ќе го најдеше сам. Ме влечеше нешто. Да, ќе го најдеше буквално сама за малце, ама успешно. Немаше еден, три имаше. Тоа е интересно. Три прстени. Да се одберам сама, да не случајно. Стварно. Чека сега, три со исти дизајн, различна големина. Да. И различни дизајн не се. Големината беше иста, беше различен дизајнот. Сега сепак е модерно време и ајде да си одбере како нешто поинтересно. Да, си викаш ако првиов него бенди си ми каже не дај вториот. Некој ќе запали сигурно си вика. Да. Сигурно да рече не знам дали ова е првото запросување со три прстени, ама ова првпат јас го слушам. Браво. Им препорачувам на сите така да ги запросуваат своите девојки, сигурно ќе кажат да. Ставе ти една алка гратис некива за секој случај. Браво. А,